луѓето што може да заработуваат пари од видеоигри. Тогаш тоа беше феномен, сите беа заинтересирани, тогаш стана популарна играта Axie Infinity, сите сакаа да направат многу пари, ние исто, како неколку пријатели се собравме да го направиме тоа, но нашата визија беше малку поголема и сакавме тоа да го скалираме. Отидовме на настан кој се вика Techstars за стартапи, добивме идеја како да направиме од општото заработување на пари од видеоигри е нешто што се вика фирма. Така. Победивме на еден настан каде што се рушеше Гинисов рекорд во Македонија. Чисто да си знаат оние што не знаат, Македонија има бутнато Гинисов рекорд во нешто се вика Longest Pitch Marathon. Добивме награда и инвестиција од 25.000 евра. Направивме фирма, ја отворивме, имаме клиенти и сѐ уште правиме пари од видеоигри со помош на крипто. Така да сите тие што мислеа дека крипто ќе пропадне, дека не го бива, дека биткоинот ќе оди до нула и сѐ што се случува, не беше точно.